Добар ден на првата панел дискусија од серијата панел дискусии предвидени со проектот Зелен форум на Зелен цивил како организацијска единица на цивил, чија цел е да обезбеди дебатна платформа за клучните зелени прашања, што понатаму ќе послужи како ресурс за понатамушните то креирање и имплементација на зелени политики и практики. Зелената агенда, еколошките прашања, одржливиот развој се неизоставен дел од политичките програми и дел од пиарот на институциите во последните години, како на државно, така и на локално ниво. Она што го знаеме дека фокусот не само на институциите и на државата, туку и на пошироката јавност, на медиумите, на граѓанските организации, меѓутоа и на академската фила, е насочен кон оживување на темите поврзани со зелени прашања, меѓутоа и нивно разбирање и промовирање. Сепак, постковид периодот, економската криза, руската агресија против Украина, но и чекорите кои што нашата држава ги презема на патот кон ЕУ, ги отворија вратите не само за креирање стратегии, туку и за инвестирање и имплементирање на проекти што може да придонесат кон зелена транзиција на земјата. Како и секогаш, останува отворено прашањето дали државата има капацитет и кои се факторите за одржување на зелените прашања и агенди во нашата земја. Денеска тука сме на оваа тема да поразговараме со Маја Морачанин, председателка на политичката партија Дом, меѓутоа и пратеничка во собранието, и со Тони Поповски, екологист, архитект, меѓутоа и политиколог, колумнист. Доволно е? Во ред. За да не должиме многу и за да имаме повеќе време да ги продискутираме овие прашања, уште на стартот ќе започнам со вас, господја Морачанин. Меѓутоа, еве исто е прашањето и за двајцата, да го абсолвираме. Колку е реална зелената агенда во Северна Македонија? Зависно дали гледаме реалност дека е нешто што мора да се случи или дали мислиме на терминот реалност, колку во пракса се спроведува, одговорот ќе биде различно. Едноставно, зелената агенда нема друга алтернатива и замена. Значи, тоа е патот по кој ние мора да се движиме, затоа што климатските промени, климатската криза која живееме, трендот во Европската Унија поради тоа е трасиран веќе тој пат со Европскиот зелен договор и нема враќање назад кон она што порано беше business as usual. Значи, тука околу тоа никој не треба да има дилема дека ќе се вратиме назад кон користење на јаглен, кон загадувачки индустрии, така. Значи, патот е тој. Колку Македонија како држава успева да спроведе, секако недоволно. Факт е дека во изминатите неколку години има значителен прогрес по ова прашање, особено во однос кога зборуваме за заштита на животната средина и законската регулатива. Еве, јас како и пратеничка, ние навистина донесовме добри законски решенија, усогласени со европските директиви, како што е Законот за квалитет на амбиентниот воздух, пакет закони за управување со отпад, закон за инспекцијски надзор во животна средина, имаше промени во законот за животна средина и така натаму, што значи законските норми се добри. Останува уште законот за климатска акција да се донесе, исто така многу важен закон што се однесува за климатските промени, кој што е веќе, мислам, при крај јавната дебата по овој закон и очекувам наскоро на влада да помина и потоа да дојде во собрание. И уште еден многу важен закон, кој што исто така треба да се согласи со европските директиви, а тоа е законот за индустријски емисии, кој што пак го третира овој дел што се однесува на загадувањето, нели, од индустријските капацитети. Но пак и речам, генерално, законската регулатива е добра. Она што е слабо кај нас е имплементирањето, односно спроведувањето на законите. Зошто е тоа така? И тоа се наведува во сите извештаи на Европската Унија, значи и ние тука го гледаме, и невладиниот сектор го коментира, заради главно две причини. Прво се слабиот
административен капацитет на институциите и второ, недостатокот на финансиски ресурси. Е, сега, кога зборувам слаб административен капацитет, тоа се однесува и на институциите и на централно и на локално ниво. А на локално ниво е уште повеќе изразен овој слаб капацитет, бидејќи едноставно некои од нашите локални самоуправи воопшто немаат ни соодветен стручен кадар кој што би се занимавал со овие прашања за животната средина. Податокот дека половина од општините немаат воопшто, например, инспектор за животна средина, не е познат со години. Така што вие со таков ограничен човечки капацитет не можете да очекувате дека ќе се спроведуваат овие оваа зелена агенда. И се разбира прашањето на финансиски средства, бидејќи да, факт е дека за да ги имплементирате сите овие акти од Европскиот зелен договор, се потребни големи финансиски средства, но она што е добро е дека ние и не само нашата држава, туку и целиот регион на Западен Балкан има на располагање средства кои што се од Европската Унија наменети токму за реализирање на зелената агенда. Господине Поповски, истото прашање, дали имате што да додадете на тоа колку е реална зелената агенда? Благодарам, јас се согласувам со овие обсервации на колешката Маја, ние сме и вака екологисти, да речем, се бориме за таа кауза. Во таа смисла, нешто би дополнил, но претходно, за да одговориме на ова прашање, треба да си поставиме две, според мене, прашања, значи колку е реална зелената агенда кај нас. Првото прашање е колку зелените политики се високо на политичката агенда на владата и собранието. И второто прашање се осврна Маја, но сепак мислам дека треба повеќе да поразговараме, а тоа е тоа са финансиските одвојувања. Бидејќи во спротивно би било некаква реторика, да кажам повеќе. Така е, се согласувам. Така, пораки и така натаму, додека тие идеи, мерки и активности на вистина бараат големи финансиски одвојувања. Е, сега, кај нас, како зелена агенда, со тој наслов политика, ние немаме формирано, оформено, напишано, донесено. Значи, имаме низа политики, стратегии, програми, акцијски планови кои ги носим во овој контекст Министерството за животна средина и простано планирање. Најблиску кон овој термин е зелената агенда за Западен Балкан. Значи, таа е дериват на Европскиот зелен договор, во смисла дека целите на зелената агенда за Западен Балкан се изведени од целите на зелениот договор. Маја укажа дека се работи практично за клучната развојна политика на Европската Унија. Значи, не е само екологија, туку говориме за развојна политика, сеопфатна развојна политика. За неа се одвојуваат големи средства, значи се работи за 1,8 трилиони евра. Значи, фондови наменети за, накој се го нарекуваат, пост-ковид обнова. Инаку се средства кои, со кои треба да се надминат одредени проблеми кои пандемијата ги предизвика и плюс новија средства и 7-годишниот буџет на Европската Унија. Значи, има сериозен базен на финансиски средства во позадина на зелениот европски договор. И на некој начин тоа е направено и со зелената агенда за Западен Балкан, бидејќи има инструмент финансиски поврзан со оваа платформа и тој се нарекува економски и инвестицијски план за Западен Балкан. Можеме да се навратиме на него и во тек на овој разговор, да не должам премногу. Е, сега оваа зелена агенда за Западен Балкан има 5 столба, значи, можеме и да ги... Јас и поради тој го земав лаптопот да не импровизирам. Значи, првиот столб се климатските активности, вклучително и декарбонизацијата, енергијата и
мобилноста. Вториот столп е циркуларната економија, особено решавање на отпадот, рециклажата, одржливото производство и ефикасно користење на ресурсите. Третиот столп е биолошката разновидност, со цел да се заштити и обнови нашето престижно природно богатство како Западен Балкан. Четвртиот столб се однесува на борбата против загадувањето на воздухот, водата и почвата, и последниот е поврзан со одржливите системи за храна и рурални области. Значи, сега, ако појдеме од ова, а ова е една формална платформа, тогаш би рекол дека зелената агенда кај нас во републиката е реална делумна. Значи, ние имаме соодветно, според мене, адресирано политики поврзани со првиот столб во делот на енергијата, од причина што тоа можеме сите да го видиме и нашите граѓани, има голема динамика поврзана со искористувањето на обновливите извори на енергија. Имаме стратегија за развој на енергијата каде што спроведуваме зелен сценарио. И оние дури кои беа скептици по однос на тоа дали ова сценарио на вистина има физибилитет, мислам нека се сега разубедени, бидејќи имаме позитивни резултати во смисла на тоа дека стануваме по-независни и во контекст, и во геополитички контекст. И второ, се работи секако за зелена енергија. И тука можам да речам дека овој подстолб на првиот столб реално го аплицираме. Сега има и многу предизвици. Значи, побрзани со тоа да овој напредок кај искористувањето на обновливите извори на енергија биде одржлив. И петиот столб е интересен за анализа, а тоа е поврзано со системите за производство на храна. Најмногу од причина што може би најјаката програма буџетска кај нас е програмата за земјоделие и рурален развој. Во оваа програма има активни мерки кои се однесуваат исто така на потребата да се изгради одржливо земјоделие. И ова не е од сега, него има повеќе години наназад како има како се прават одвојување, да кажам, во овој сектор. Така да, ако сакаме да бидеме објективни, би требало да се осврнеме дека ние имаме еден силен финансиски инструмент воспоставен за како се спроведува, кои се резултатите за секоја мерка посебно, тоа е вака една друга тема, сигурно можни се подобрувања, но политика имаме. И интересно е што особено во делот на ИПАР, практично се така е правен ИПАР и тоа го бара ЕУ да се пресликуваат буквално сите мерки од заедничката политика на ЕУ за земјоделие. Значи, има еден механизам и тука на кој можеме да се надградиме во таа смисла. Значи, ако може да заклучиме, ние пари имаме, европски пари, тие се тука, ние ги делумно ги инвестираме, онаму каде што мислиме дека е најдобро, обновливата енергија и проектите кои што се прават со фотоволтаици, ветерници и така натаму, и со ИПАРД програмите за земјоделие. Од една страна, од друга страна ги имаме сите потребни информации што таа зелена агенда во европски рамки за Западен Балкан во тој контекст и за нас представува. Значи, информациите се тука, меѓутоа на државно ниво, на локално ниво имаме отпор и недоволно познавање. Што можеме да заклучиме од сите овие информации? Дали можеме ние системски да навлеземе во целата таа зелена агенда, во сите тие пет столбови, дали имаме реална основа и подлога за тоа? И што е потребно за да ги турнеме малку работите? Затоа што вака излегува од вашите одговори, ние сме фокусирани онаму каде што навистина можеме, нели, практично тоа да го примениме. Од една страна обновливата енергија, што беше, нели, резултати на други фактори, како што е, нели, руската агресија врз Украина, против Украина, и ИПАРД програмите, односно развојот на земјоделието и руралните средини. Кај се пропустите?
Вака, значи, прво да, точно е дека развојот на искористувањето на обновливите извори на енергија, особено сонце, тука навистина сме многу добар пример, први сме во регионот околу тоа, и точно е дека практично за жал руската агресија врз Украина и целата таа енергетска криза практично го забрза овој процес и ние тука да речеме еве целата таа несреќна ситуација со војната ја искористивме како можност со енергетската криза и тоа е добро и тоа е добар начин како треба да се оди, така што околу тоа нема дилема. Но затоа велам, кога веќе енергијата стана прашање и на безбедност, веќе поинаку се третираше целиот овој процесот, и јас се сеќавам кога ние со години предходно сме зборувале дека треба повеќе да се вложува во обновливи извори енергија и така натаму, тоа се доживуваше така како неважна тема, дека тоа нешто така во далечна иднина треба да се спроведува. Сега веќе процесите се забрзаа од други причини и тоа секако е добро не само заради заштитата на животната средина и климата, туку и заради енергетската независност на државата. Така што од секој аспект е добро. Кога зборуваме за финансиски средства, велите има средства од европските фондови, има, ама не се доволни и тие. А и ние пак многу малку одалуваме и во централниот буџет, па во локалните уште помалку, за овие теми за животна средина и клима. И тука ќе се сложам со Тони кога вели треба да се приоритизира повисоко на агендата да бидат овие прашања. Оти не е доволно само да кажеме дека ние се залагаме за чиста животна средина, за спречување на загадувањето, или пак и тоа, оти ние имаме пак и еве и закони, и стратегии, па и акцијски планови. Ама за сето тоа да се реализира, потребни се финансиски средства. И посветеноста на некое прашање, дали ви е приоритет или не, помеѓу другото се одредува и со тоа колку финансиски средства планирате за таа намена, за тоа да може да се реализира. Оти навистина многу, кога зборуваме, многу пари се потребни, се. Оти е широка темата, не се однесува само на едно поле. Еве, конкретно ќе ви кажам, на пример, актуелно е на граѓаните им е познато дециниското загадување со линданото Дохис. Знаете дека тоа дотира од 70-80 години минатиот век и се уште не можеме ние да го решиме. И сега малата депонија веќе при крај, повторно пак се тоа средства од меѓународната нели заедница, ама еве малата депонија ќе се исчисти уште последниот лот. А големата, мислам дека проценките се дека некаде 50-60 милиони евра се потребни за големата депонија. И сега, плюс има уште една депонија со линдар на друго место, и пак целиот Охис се само една од 16 жешки еколошки точки, што ги нарекуваме во државата, што се последица на старото индустријско загадување, ова деценивско, што не сме го решили. Така. Така што навистина многу средства се тука потребни да се вложат за да се постигне, да не зборувам за отпадот. Третман на отпад и третман на води, тоа не е суштествено. А од друга страна, мене ми е исклучително многу криво, кога ипак имаме на располагање европски фондови пари и ние не успеваме да ги искористиме. Зошто е тоа така? Каде е проблемот? Еве ќе ви објаснам. Например, ова зборуваме сите дека има отпад, дека има диви депони, ама мислам дека зборуваме две деценији за тоа. И дека треба да се направат регионални стандардни санитарни депони, дека е тоа решението да имате еден систем за управување со отпад. Како отпадот? Ке се селектира примарно од домакинствата, потоа претоварни станици, на крај во депонијата, да заврши согласно стандардите на циркуларната економија, што помала количина отпад да заврши на депониите. Значи, се што може да се реупотреби, да се рециклира и така натаму, тоа е системот. И тоа е, пак, согласно, нели, европските директиви. И ние за таа регионална депонија источна, североисточниот дел од Македонија што треба да го опфати за овие региони, во Свети Николско треба да биде таа депонија, еве центар да го кажеме за управување со отпад. 15 години
слушаме како сега ќе се направи, па како се согласуваат, тоа ти треба. Прво беше проблем општините меѓусебно не можат да се договорат, бидејќи таму се 18 општини. Потоа граѓаните има отпор, локалното население зошто да се прави тука, да не оти се беа исплашени дека ќе има загадување, што не е точно. Што не е точно, сега повеќе имаат загадување од сите тие диви депонии таму, отколку кога ќе се направи стандардна санитарна, значи депонија, центар за управување со отпад, но стравот беше присутен и локалната самоуправа одбиваше да даде согласност. Значи, затоа велам, на повеќе нивоа се проблемите, не се само средствата, туку ние прво имаме и слабост, мислам, на капацитетот на општините. Во овој случај. Дали че... нешто се влушува, и дали нешто се прави во нема на... се прави. Нема координација, тоа не е исто едно од забелешките. Ние многу тешко меѓусебно како институции соработуваме и се координираме. И централната со локалната власт и локалната власт меѓусебно. Значи, овие сите да се реализираат проекти не може само од едно место да доаѓа извршувањето. Мора сите да бидат вклучени и да се разговара. Инаку да, во конкретниот случај со години се зборуваше еве и со, ама тука има малку и политиканство по целата оваа приказна и тоа дополнително, нели, го влошува целиот процес, затоа што едноставно понекогаш сакаат политичките партии заради дневно политички цели и рейтинг одат на штета на вакви стратешки планови што се однесуваат за заштитата на животната средина. Ова е како еден пример на злоупотреба на политиката, тоест на зелените прашања. Па ние често го гледаме, за жал, и не само за овие теми, и за други, и мислам дека е тоа една од клучните причини, и затоа, еве, да затворам, тоа ни сигурно ќе има повеќе да каже околу ова. Ние, ако сме донеле некоја стратегија за животна средина, клима, планот, еве, ние мора да имаме еден општ договор, обштествен, дека сите, без разлика кој е моментално на власт, ќе се движат, без, централна, локална, во таа рамка, во тој правец. Ние не може да ја менуваме стратегијата од и сега уште спорно. Ние сега, да, зеленото сценарио е во тек за енергетика. Ама не е исклучено ако некоја друга политичка гарнитура дојде, например, што нема толку пака идеја за зелениве агенти, дека може да отстапи од тоа. Тоа не сме да ни се случува. Ако сме рекле дека во овој правец ќе се движиме, а пак ќе повторам, тоа е единствениот правец, нема друг, ние не може експерименти веќе да правиме и не може да ги менуваме стратегиите секој 3 години, зависно како на некоја актуелна политичка гарнитура и одговара. Тони, господин Поповски, да. Во тој контекст, дали постои... Да се обидам да го резумирам. Мислам ова за кое говореше Маја, значи можеме да заклучиме емпириски дека кај нас во Републиката имаме голем инвестициски заостаток. За жал и не знаеме прецизно, бидејќи тие пресметки се доста сложени и порано сме ги правеле во рамки на проекти поддржани од донатори, притежно од Европската Унија. Оно што го имаме како сознание е дека, например, во Националната студија за води од 2016 година, потребите за зелена инфраструктура во областа на водите се некаде околу 1 милиарда и 500 милиони евра. Е сега, ќе имаме можност да испреговараме транзициски периоди за исполнување на тие директиви на Европската Унија, но и не се работи само за директивите и, да речам, како клише, дека нас овие директиви ни се потребни за да се интегрираме во ЕУ, туку се работи за подобрување на екологските состојби кај нас, нали, да имаме по-квалитетна вода, да не ни влегува отпадна вода во синџирот на производство на храна и така натаму, и така натаму. Последната, например, пресметка поврзана со квалитетот на амбиентниот воздух е од 2012 година, детално направена во рамки на
проект на Европската Унија, ја немаме ажурирано 10 години. Она во најповолното сценарио упатуваше на инвестиции од над 1 милиарда и 200 милиони евра, за да ние ги достигнеме оној стандарден квалитет на амбиентен воздух согласно стандардите на Европската Унија. Сега некој ќе рече никој тоа во Европската Унија го нема достигнато и тоа е точно. Значи, тоа е така, но ако ги следиме нашите параметри, значи, нашите урбани центри, Скопје и поголемите градови, нередко, за жал, се на листа на 10-15 најзагадени градови глобално. Значи, ние имаме сериозен проблем со воздухот кој бара сериозни инвестиции. Као отпадот исто има естимации дека се потребни некаде минимум 300 милиони евра, како што да помене и Маја, има инфраструктура која треба да се создаде, одржува и така натаму, и други, да речам, зелени инвестиции, кај жешките точки, па и други, да речам, области. Скоро да не инвестираме, например, во нашите заштитени подрачја. Сега, обично се работи за помали проекти. Они ги викаат nature-based solutions. Значи, решенија проекти засновани на природата во кои се вклучува локалното население, се стимулираат зелени бизнеси, се возможува еден систем за плаќање на екосистемски услуги, кој е вака партиципативен механизам, каде што кога искористуваат одредени ресурси, треба да се плаќа на доместок. Тој пак на доместок би требало наменски да се потроши за оно што представува приоритет, да кажам, за едно поефикасно управување во парковите. Така имаме случајот со кафеавата мечка во Маврово. И пак решавањето на овој проблем не е едноставно, причина што се наталожени предизвици со управувањето со отпадот. Значи, Обштината Маврово и Ростош е во категорија на обштини кои има најмали реални финансиски приходи во државата и не е во состојба да го спроведе со собствени средства тој цел пакет, да кажам, на мерки кои се поврзани со управувањето. Они се трудат, ама реално не можеме да очекуваме дека они можат сами да го решат тој проблем. Неопходно е да се работи со населението, да му се помага во вакви ситуации, за да сум јас и пишувам и јавно дека ние треба да прогласиме кризна состојба во овој микрорегион од причина да си го возможиме од државниот буџет да ги исфинансираме мерките кои се донесени. Мерки, ама еве, не сум убеден дека има финансиско решение, значи како да се помогне на Обштината и на Националниот парк. Имам впечаток дека како да им се пренесе на нив обврската да ги спроведат, а они не се во фискална состојба да ги спроведат. Да, кога зборуваме за капацитетите, тоа е. И затоа на крај не се реализираат едноставно. Значи, станува збор за буквално еден годишен буџет целосно да го, значи на ништо друго да не трошите, да го алоцирате на не треба така за да го алоцирате на за овој инвестициски јас. За тоа не е можно и затоа и убаво Маја поентира дека ние треба да имаме план, значи како да ги дистрибуираме овие инвестиции во период од 10-15 години од сега, да можеме да ги издржиме и да создадеме партнерства. Така е. И затоа е така и Европска Унија. Кога говориме за Европска Унија, значи не говориме само за поднаводници бугарскиот диктат. Ние говориме за една нужност, зашто нашата држава нема компетитивен буџет. Мислам да бидеме реални. Значи имаме голем инвестициски заостаток и едноставно не можеме да го совладаме без да имаме едно продуктивно партнерство со Европската Унија, да станеме членка, еве за имаме прилика сега да се амбицираме до 2030 година и да почнеме да ги користиме тие структурни фондови. Оте сега е разликата е огромна меѓу алокацијата на европска помош пер капита за
тие што не се членки на ЕУ и тие што се членки на ЕУ. Та е без малку 1:50. Да резимираме, тоа, дали... Тоа го и во ковид-кризата. Да. Колку много... Да резимираме, дали вака поставени, како што се поставени сега работите, постои политички консензус, и дали, ако во случај да не е, тоа ќе ми кажете, имаме реални шанси сите заеднички да се согласиме на една маса, дека треба да се направи план и треба да инвестираме во се што можеме да инвестираме и треба да ги потрошиме тие пари, онака како што се наменети да ги потрошиме, а не да ги добиваме и ништо да не правиме со нив. Тука политичкиот консензус, динамиката на меѓу политичарите, сепак на крајот пак од нив зависи. Колку да цели се win-win-и, тие мислам би требало да се да обединуваат. Прифатливи, мислам, не би онака најлесно би требало да се гледа консензус околу нив, но треба да се внимава, значи кога говориме за инвестиции, за да избегнеме предизвици од социјална природа, особено, значи треба да внимаваме да со овие инвестиции паралелно создаваме специјални зелени сегменти од пазарот и да генерираме зелени работни места. Значи ако на тој начин и ќе ја придобиеме пошироката јавност. Во момент кога ќе докажеме дека оваа политика е развојна политика. Практично ЕУ тоа го прави. Значи создава специјален зелен пазарен сегмент кој апсорбира, да кажам, голем дел од тоа што представува иновативна економска активност, се зголемува бројот на работни места во овие зелени индустрии. И на тој начин можеме да докажеме дека има и социјална компонента. Еве во енергетиката има еден познат термин, се повеќе го употребуваме кај нас, праведна транзиција. Но покрај неа и генерално, да кажам, ова се атрактивни пазарни сегменти. Еве вие ќе забележите, може би немаме најнови податоци, ама јас сум љубопитен да видам колку ова динамика кај обновливите избори на енергија резултира и со вработување или пак преквалификација, така натаму. Така да. Да, има примери, на пример Германија, да најдобро платени работни места за луѓе со средно образование се во овие зелени сектори. Тоа што, каде е отпорот? Да, мислам, зошто малку се инвестира во тоа, зошто тоа се сведува на приватни бизнеси, кои што сами вложуваат собствени средства, не го прави тоа државата, или ако го прави, тоа е минимално. Вака, значи, екологијата и социјалниот аспект мора да одат заедно, ти се тесно поврзани и апсолутно се согласувам со тоа. Не можете изолирано да ја гледате заштитата на животната средина и мерките, активностите што се преземаат од социјалниот аспект. А во суштина, мерките и политиките за заштита за животна средина и клима се социјални мерки. Затоа што најпогодени од климатските промени, од загадувањето, се пак најранливите, најсиромашните граѓани. Што значи, тоа е поврзано, не е изолирано, ти се согласувам, некогаш на животната средина се гледа дека е тоа нешто така како не баш базична потреба во обштеството, туку евентуално ако има средства па да се наменат за таа цел, оти примерно е нели социјалните политики, ама заедно да социјалните политики и политиките за животна средина. Кога тоа ќе ни стане јасно на сите, дека заштитувајќи ја животната средина, го штитиме и здравјето свое на сите нас, но и социјалната благосостојба на сите, особено на најранливите граѓани, тогаш мислам дека повеќе ќе бидат мотивирани сите да се вклучат на овој пат. Зошто велам, мислам дека се уште нема јасно разбирање колку е ова сето важно и колку е на крајот во интерес на граѓаните. Не на власта, дали билат ова или она, току тоа е бенефит за сите нас како граѓани. Се разбира, тоа е процес, затоа зборувавме и Европската Унија, директивите и кога ги носи со одложено време за почеток на действување, да имаат време да се адаптираат и бизнисите и така натаму. Значи, тоа е еден долгорочен
план за развој, визија, би рекла, која што потоа се детерминира во пократки рокови и така може да, да биде ефикасно. И клучно е да, да развиваме зелената економија. Тука се согласувам и тие зелени работни места. И има простор, и кај нас има простор за такво нешто. Ама ќе се согласам дека не се, нема ни, ни политики сериозни околу тоа, ниту се преземаат мерки. Дали, треба да се преквалификува, се разговара, ама некако тоа не, не е ставено, не е приоритет. Да, во, во пракса, да кажам, не го гледам. Зато и спомнав. Пример, дека, а така, апсолутно е важно. Столбови, пример, ние велиме, само нели... Само кај два имаме политики, а кај така, било вика маја, така. Кај други треба да развиеме политики, така колко е можна... Така е во едукацијата е можна, и на кад Трите, така е, нешто се почнува со тоа дуелно се, нели, образование и така, ама треба тука повеќе да се инвестира и не само во младите кадри, туку и во преквалификација, доквалификација на, на овие луѓе што веќе имаат некои други професии, кои што се во загадувачките, да речам, индустрии и бизнеси, да и можат да се преквалификуваат. Прилагодување кај, така кај институциите, што не е едноставно, бидејќи има и голема динамика. Мислам, ова да. Се сепак така е, така има, има динамика голема и во екологското право. Да речем дека се корегираат, надградуваат низа директиви, тоа создава и фискални некакви импликации. Тоа треба активно да се следи и да и бара, вака, стварно бара квалитетна координација. Сега ќе речеме ова е обврска на владата и на вистина е обврска на владата, но во вас мисла и свеста треба да се изгледи дека кога говориме за одржлив развој, говориме баш за овие политики, значи социјални, економски и зелени политики. Како да бидат интегрирани, како да имаме поголем бенефит да допринесат кон некаква благосостојба. Значи, не можеме на нив да, да одиме со некој сило тип на менеджмент. Дека јас сега управувам со еден сектор или една партија да, го има да, овој и... сектор, па другата партија го има другиот сектор и така натаму. Па меѓусебно нема да се координираат. Да. Премногу е, премногу е широка темата и мора само така може ефект да има. Ако сите се вклучени, сериозни, така е. Што што барам и, и надпартиски пристап и и колку имаме предизвици, толку имаме и, и можност на дело нив укажавме. Еве овој зелениот економскиот и инвестицијски план Европската Унија. Значи, за 4 години се мобилизирани, значи, добиени се негде 2,3 милиарди евро. И тие се трошат сега на 53 флекшип проекти. А вкупната, вкупниот пледжинг или ветување е 8 милиарди евро. Сега треба да има нов циклус на, на проекти. Значи, пак, ќе речеме, има можности и имало и порано, значи со една умна стратегија и добро искоординирани сектори да се да се мобилизираат средства и од развојни партнери. Значи не е нужно ние да целосно финансираме одредени инвестиции од од буџетот, туку повеќе да ги комбинираме тие средства. Сепак постојат слабости и тие се сериозни, како што и самите рековте. И дали тие отвараат пат за, еве, следната година е изборна година, се очекува во било која изборна програма, имаме два изборни циклуси, да биде протната и зелената агенда, зелената програма, зелените прашања, идеи, визии и така натаму. Мислам, тоа сите го имаат и го имаат со години наназад. Меѓутоа, дали се отвара преку овие системски слабости, се отвара пат за злоупотреба на зелените прашања во цели кои што не се стрикно поврзани со нив? Туку се некои општи борба за власт, борба за моќ, за нели фотелија во некое министерство и така натаму. Колку можат тие да бидат и на кој начин можат да бидат злоупотребени? Сите овие слабости и пропусти кои што ги имаме на овој зелен пат или зелена иднина што сакаме нели да изградиме. Почнам вака пошто е повеќе политичко од тоа прашање. Точно е дека сите политички партии и нема тоа сега за наследниве избори, веќе во изминативе циклуси гледаме да, дека избори нема во политичка партија така што... која во програмата нема заштита на животна средина и така зелена агенда, сите. Значи сите. И тоа е добро.
Затоа што пар на крајот покажуваат некоја посветеност и заинтересираност и тоа е во прилог на, на сите нас како граѓани, како општество, околу тоа немам дилема. Проблемите се случуваат после тоа, кога практично не се реализираат тие заложби кои што политичките партии ги ветувале во предизборието. И затоа со право се критиките од граѓаните, бидејќи кога ќе се обврзете дека ќе реализирате некоја програма, треба навистина да реализирате и да испорачате резултат. Се разбира, не сум идеалист дека 100% ќе се заврши, се, мислам, реализира целата програма, ама мора да покажете дека одите во тој правец. А не тоа да служи само како предизборна манипулација на граѓаните. И тоа мора да престане. И ова е многу интересна тема, позната како greenwashing, пак, нели така, се не знам македонски термин, зелено мијење, како би дошло. И тоа е присутно и на глобално ниво. Например, исто тој бизнеси го користат, прикажуваат нешто дека е еколошко, дека е добро за животната средина, а всушност не е. Само го рекламираат како такво и тоа е пак еден вид на манипулација и мислам дека Европска унија веќе и околу тоа ќе преземе некои законски решенија да затоа што вие ги манипулирате граѓаните, им кажувате дека е нешто добро за животната средина со цел вие да имате некоја корист, дека зборувам ова е повеќе економска, ама овде зборуваме за избориве политичка, нели, корист. Така што мора да имаме чесен пристап кон граѓаните. Да. За мене е тоа суштинско. И добро е сите да, пак ја речам, сите да се заинтересирани, сите политички чинители за зелената агенда, ама да биде тоа навистина искрен и чесен пристап кон граѓаните, па дури еве и како сега што дебатираме. Знаете, нечесно е, нефер е да им кажете на граѓаните, сега ние кои ќе дојдеме на власт, ќе го исчистиме воздухот и веќе нема да има загаден воздух во следните, не знам, една година, или целиот проблем со отпадот ќе се реши за една година, или водите. Значи, ама треба да покажете дека тоа ви е приоритет и дека имате план како да одите напред во процесот, а да не се сведе само тоа на политички маркетинг. Оно што можам да дополнам, секако дека Маја Олбова вака го објасни од аспект на политичките програми на партиите и во момент кога правиме коалицијски влади се прави и некаква програма, заедничка програма се објавува јавно таа оди и во собрание при избор на председателот на владата и на владата. Но од моје искуство јас бев кусо време во политиката, значи не цели 3 години. Во таа смисла, но бидејќи работам на развојни проекти, па мислам целата кариера ми во работа на развојни проекти, ги следам и тие случувања, значи како од она што е политичка програма, да кажам, се движиме кон незино остварување и она што можам да забележам и често го препорачувам и на соговорници мои, па и на новинари, е со најголемо внимание да ја читаат фискалната стратегија на владата. Бидејќи што и да пишува во владината програма, а на неа и предходеле политички програми изборни на партиите, што и да пишува во овие два документа, нивната финансиска рефлексија ќе ја најдете во фискалната стратегија на владата. Значи, ова е документ кој во еден подолг период се прави заедно со уште еден план. Значи, ево делокруг на надлежност на Министерството за финансии и практично овој документ е основа како ние буџетираме. И таму може да видите сега, например, како ги распределуваме средствата за капитални инвестиции, во кои сектори. И веднаш може да видите дали каде е зелената инфраструктура. Веднаш ќе види. Се ревидира некаде кон средината на годината, а проекциите се за 3 години. Значи, ќе видите каде, што за владата реално, и тоа што напишала во програма, што за не
е реално, да кажам, или каде е намерата на владата реално да инвестира. Тоа е напишано во тој документ и затоа мислам дека тоа е за мене. Така е, тоа е. Може би најсилниот политички може документ. Може би пораката што треба да ми упатиме на граѓаните дека наративот кој што стои во изборните програми и оној кој што се презентира на митинзиве и на јавните дебати не е исто она, значи од пожелно и кои ќе ви дојдат на врата со програма, прочитајте ги оние ситни редови што пишува таму, бидејќи тие се таа е таа реалност и посветеност која што тие може да ја остварат во проценти, во бројки, во така, так, тоа може да го видите, да, во затоа што фискалната стратегија. Да. Боба, ама јас си и кога разговарам со соговорници од 100 можеби, дали 20 ја имаат прочитано или вака и обрнале доволно внимание. Значи овој документ е како превод на она што се некакви идеи ветувања во некаква реална, да речам, планирана алокација на средства. И таа не смее да помине без, според мене, без една поширока вака, не мора да биде дебата, но да има, да се овозможи на јавноста да разбере зашто станува збор. Не се сеќавам, имале никога некој штат? Не, ако го следите министерот за финансии, mm-hmm. се зависи од колку он ќе ги... Како ќе ги презентира? Да, дали ќе ги доближи до... Дали тоа ќе биде суварно или ќе знае да објасни? Да. Ама ова е, за мене, во овој момент, клучниот... Са не мора да значи развојен документ, туку клучниот документ кој дава индикација како ние го трошиме развојниот делот. Согласам и ова е одлична идеја да биде тоа една поширока дебата за граѓаните да имаат увид точно да отикај нас многу малку вистина зборуваме освен нели расправи за буџет во собрание и така, ама и тоа пак се сведува на некоја дневна политика, ништо аргументирано, конкретно за граѓаните да можат да разберат, затоа и не следат, мислам, тоа е затоа што не добиваат соодветен фидбек од целата таа дебата. И мислам дека апсолутно е ова важно. Секаде, во секоја држава, тоа е клучниот момент, затоа што така гледате на вистина колку средства за што се одвојуваат и дали на вистина се следи таа програма и дали на вистина е тоа приоритет или било само приказна. Така што да, треба да биде тоа потранспарентно и ќе кажам, објаснето за граѓаните да можат да разберат на еден соодветен разберлив јазик, бидејќи не сите се експерти за финансии и тоа знам дека граѓаните ги одвраќа кога ќе почнете да зборувате со некои термини да нејасни. Туку вака треба да се објасни и еве вака едно искуство. Јас сум дел од таа управувачка група за соработка со шведскиот парламент, со кој веќе 3 години имаме заеднички од различни политички партии дебати. И неодамна сега затоа ме инспирираше ова, зборувавме нешто околу буџетирањето, кај нив и кај нас. Кај нас, јас пред 2-3 години правев една проценка, например, ние поднесуваме амандмани. И сега јас велам, сакам амандман за овие средства да се трошат за животна средина, за ова, за ова, други пратеници за друго, има и лјадници некогаш амандмани, многу. И кога ќе ги соберете сите тие амандмани, на крај колку пари чинат, преведено во пари, испадна дека 2 буџета ни требаат, за да можеме да ги задоволиме сите барања на претениците, кои што се базираат на барања на граѓаните. Неспорно дека сигурно најголемиот дел од тие беа добри. Но нема финансиска логика, база. Тоа ми беше зборот. Кај нив како прават во Шведска? Значи, вие имате една рамка финансиска, пример, 1 милион. Сите, и владата поднесува буџет, нели, мнозинството, предлог. Опозицијските партии, секоја од нив, ама во рамките од тој 1 милион, предлага како ќе ги распределува парите. Што значи, тоа е веќе реално каде вие може да видите приоритет, ова што зборуваме. Ако јас, односно, не знам, еве дом, од 1 милион ке посвети за животна средина, не знам,
300.000, веќе вие како граѓанин гледате дека тоа навистина е приоритет, а друга политичка партија нешто друго. Но не е популизам и дневна политика, па сега ние да се надаваме со суми. Пример, јас поднесувам амандман 1 милион евра за нешто, а вие велите не малку 1 милион, 2, тоа ни ке рече 3, тоа е веќе нереална дебата. Лицитирање е со... Ето така, што не е издржано. Не е издржано. И едноставно ги... На законите и на собранијата. Овие дебати во развиените демократи се поорганизирани и Соединетите Американски држави. Тоа се вака многу интересни дебати. Но кај нас лицитираме со тоа, кога правиме општински буџет, исто така... Исто, на секој ниво е исто тоа, Првата програма, како иде, неколку пати поголема, кога што има буџетот средства. Затоа, може би е досадно, ние имаме, нали, дневно политички теми многу по... Не, јас баш обратно мислам дека овие теми треба да се приоритет, а не дневно политичките, да. Ова ни значи живот. Ова ни значи квалитет на живот, да. Не можам да ја... Да се наметне некако, да. Не можам да ја слушнам. Значи, покрај тоа што треба да се прашува министерка за животна средина, за политики за животна средина, заклучок е дека треба да го прашате и министерот за финансии. Он е тој што... се обидува да направи некаков, да одрази некаков консензус околу тоа што може да се направи реално со буџетот кој е на располагање. И он треба да објасни сега, во име на владата, зошто, например, имаме таква локација во животна средина, имаме во енергетика или транспорт таква. А овие па другиве сектори се, ако јас бидејќи ова го следам и професионално, екологијата и зелените инвестиции се поценети. Значи, повеќе кратно се помали отколку инвестиции во други сектори. И не нужно се работи за лобирање. Например, во Европската Унија и во САД има доста и лобирање кај овие сектори. Градежништво, кај нас малко оди и по инерција имам впечаток, бидејќи ние викаме, мака се одиме по инерција. Значи, мора да градиме патишта, примарно, значи, тоа треба да не биде приоритетот, или пак не знам да инвестираме во нешто друго, дека обично екологијата ни оди некако, ај малку, барем нешто да направиме, ама не ни е приоритет. А ова во право сте се пресликуваат практично, извинете, буџетите од една во друга година. И тоа и на општинско ниво, исто некако, баш вака шо велите по инерција, без да се внесе нова визија. Да. И исто и на локално ниво, и граѓаните со право се жалат. Ама вели, вие само тоа зборувате за асфалтирање на улици. Значи, дајте нешто развојно да видиме за градот, за општината. И тоа е добро, па свеста на граѓаните се менува и вршат притисок, затоа што веќе не поминува тоа, нели, во предизборието, например, за локални, ке асфалтираме ова улица или не знам. Значи, граѓаните бараат по квалитета начин. Тоа е време кога природно, мислам, сега се надевам дека ќе продолжиме да се развиваме како една либерална демократија. Да. Неминувно ќе дојде време кога на овие прашања, околу овие прашања ќе се организира и изборниот надпревар и јавната дебата. Значи, наспроти ова што нас не се случува веќе три декади да доминираат друг тип на прашања. Значи, не толку развојни да прашања, повеќе политички проблеми, проблеми со соседи, исполнети, неисполнети очекувања, така натаму. Значи, ќе дојде момент кога една дебата, значи, ќе мора да се фокусира на овие прашања. Значи, ако можеме да кажеме дека едно од клучните зелени прашања за кои што треба да размислуваме во наредните 10 години е да се даде приоритет на првично да се даде приоритет на нив и да се одвојуваат средства и да се вложува во нив, и не само едукација и промоција, меѓутоа и реално да се види дека нешто се работи. Меѓутоа, кои се другите според вас клучни зелени прашања, клучни зелени области кои што треба да се покријат и спроведат за да имаме некаков напредок во наредните 10 години?
А мислите покрај ова развој на зелена економија и така... Да. И што е она што е приоритет, што на кој што ние треба на вистина да се фокусираме, ако сакаме да поминеме? Според мене, да, зелената транзиција, значи енергетската трансформација кон обновливи извори мора да биде приоритет. Енергетската ефикасност, апсолутно, оти не е само произведување од обновливи, туку и заштедата на енергијата во сите објекти. Конечно, изгласавме во Собрание фонд за енергетска ефикасност се воспостави, еве некоја добра вест. Така што земјоделието за нас како држава, апсолутно, апсолутно. Значи, тука мора и многу повеќе и кон мерките за адаптација од климатски промени, бидејќи ќе бидат погодени, значи, тоа мора да биде меѓу приоритетите. И овие проблеми што ги имаме како загадување на воздухот, на водите, еве пак за водите. Значи сите пет области ги покривме, значи се ни е приоритет. Ама, знаете како, велиме нема средства. Има средства за пречистителната станица за Скопје, така. Во собрание изгласавме пред 2-3 години. Дел е задолжување, 70 милиони се грант. Меѓутоа се злоупотреби поради други политички цели. Но значи, некој што треба да одлучува. Значи, тука е проблемот. Оти јас велам, да, некогаш се финансиите проблем, неспорно. Потребни се многу пари и тогаш е во ред. Разбирливо не може оваа година, ќе го планираме за следната. Ама за работи што имаме пари не од нашиот буџет, од донации, и сега ние не ги реализираме заради некоја дневна политика. Јас не гледам некоја друга причина сега и со депониве, и со пречистителните станици. А инаку, еве, приоритет кој што и е дел од зелената агенда, не спомнавме транспортот, железницата. И тоа е дел исто од зелената агенда. Транспортот и железничкиот сообраќај е на еколошки, еве, да кажам. И тука има исто и средства за Западен Балкан. Јавниот превоз исто во големите урбани места. Така е, така е, ама еве да не ги приоритизирам сите. Да. Ова ми е затоа што ние ништо со години не сме направиле 3 децении за железницата. Па нели е тоа поразително? И еве сега има некои средства за тоа и нека се изреализира. Вистина е, мислам, поразително да не можете со воз да патувате од точка А до точка Б, 21 век. Се сложувам со Маја и мислам, и ако ги ставиме во една табела и анализираме негативните влијанија, значи животната средина, еден министр за животна средина би требало да појде во тоа да превенира ризици по здравје на населението како критериум. Во таа смисла аерозагадувањето ние ултра приоритет, и него како што и напомена Маја, би можеле да почнеме да го решаваме со посилни програми во доменот на енергетската ефикасност, системите на грејење во населените места и заедно со јавниот превоз на патници, значи како ни е организиран, и одредени политики поврзани со урбанизмот, исто така, значи зони за рекреација. Да, не го спомнавме, да. Велосипедско, пешачко движење, значи низа мерки кои урбанистичките планови. Се под категорија на зелен урбанизам, значи мора да се справиме со аерозагадувањето. Од него имаме големи последици. И второ нешто на што би требало да собрано внимание според мене се овие две основни директови екзистенцијални услуги, значи водоснабдувањето и како управуваме со факторите кои предизвикуваат загадување на нашата непосредна животна средина, значи отпадот, други некои, да кажам, активности, индустријата и така натаму. По однос на водите и отпадот, значи мора да имаме предвид дека, препоставам, Маја ќе се сложи, имаме една критична ситуација со секторот на општински и јавни комунални претпријатија. Овој сектор и пред енергетската криза, која настана поради руската агресија врз Украина, беа во една незавидна финансиска состојба од тикс причини, така да они сега со енергетската криза има навистина потешкоти да работат. А истовремено формациски
има некаков пинг-понг помеѓу министерствата, значи никој не сака да се зафати со овој жежо костен, да го решава, значи со една национална политика, бидејќи за мене е еден од национални, тоа ме прашав, што е националниот приоритет, значи ние не смееме да дозволиме да имаме ваков сектор на општински јавни комунални предпријатија, кој е на ивица на способност и капацитет да ни испорача елементарни услуги, како што е водата за пиење. Значи, во овој момент јас не можам да идентификувам министерство или пак агенција некоја која би била одговорна да координира некаква национална политика за овој сектор. Беше Министерство за транспорт, тоа го префали во Министерство за економија, Министерство за економија го се обиде да го префали во Министерство за финансии, Министерство за финансии да го врати во Министерство за животна средина. Сите на свој начин се поврзани со овој сектор, а немаме не сака да преземе моментот, немаме водечки сектор кој би се значи занимавал со ова проблема. Можеби логично е тоа да биде Министерството за животна средина и пространо планирање, кое пак е најмалку капацитирано. Ако го споредите со економија, финансии и транспорт и врски. Они го имаат законот за водите и законот за управување со отпад. Има логика, да. Барем тие два, да кажам. А инако околу капацитетите, да, тоа не точно да и тие имаат проблем со тоа, ама баш го гледав извештајот за 22-ра од Европската унија за прогресот на државата, вели и за енергетика ги адресира Министерството за економија заради слабиот сектор за енергетика во Министерството и исто слабиот капацитет за Агенцијата за енергетика, ова што зборуваме институциите. Значи, мора да се заеднат тие капацитети. Го пробивме терминот, во секој случај, отворивме многу други теми, по-специфични, за кои што се надевам дека имаме и време и простор и понатаму да разговараме. Јас на сите оние кои што не следаа во живо на Facebook страницата на Зелен Цивил и на YouTube каналот на Цивил, ви се заблагодарувам и се надевам дека ќе се видиме повторно на истото место во вторник во 11 часот за да поразговараме повторно за клучните зелени прашања и за зелената агенда во нашата земја. Ви благодарам.